Обштините ќе ја зајакнуваат врската со бизнисмените. Ова денес државата како обврска им го даде на центрите за развој на регионите. Тие во Иднина ќе треба овие два сектора да ги доближат и да ги стават во функција на развој на регионот. Да ја динамизираат врската со бизнис заедницата како клучен играч во поттикнувањето на регионалниот економски развој. Во изминатиот период беа воспоставени бизнис центри во рамки на центрите за развој на плански региони, чија што улога беше да организираат информативни, едукативни настани, да подготват низа на документи кои што се значени за развојот. Ова е воведво изработка на регионални стратегии за иновации кои заеднички треба да ги реализираат центрите, обштините и бизнис секторот. Дополнителен прогрес во насока на стратешки пристап на регионално ниво со цел сите актери и релевантни чинители да бидат вклучени во процесот и секако иновациите да имаат што поголема дисперзија на национално ниво преку регионите. Лани за иновации фондот доделил 1,3 милиони евра, а годинава за оваа намена се предвидени 2,65 милиони. Имаме резултати, еден од првите проекти е завршен, а други пет се веќе на пазарот, односно нивните иновативни решенија ги промовираат и ги пласираат. Фондот е подготвен да финансира по две мерки по регион, доколку центрите им достават соодветно атрактивни иновации. Кој регион колку пари ќе добие, ќе зависи од самите нив.